16-тиот самит на шефови на држави на земјите од Централна Европа, трие предизвици, економија, енергија, ЕУ проширување, што се одржува во Нови Сад, почна со билатералната средба меѓу македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов и неговиот домаќин претседателот на Србија Борис Тадиќ. Мирјана Василева се јавува. Македонија и Србија имаат заеднички пат, а тоа е интегрирањето во Европската Унија, оценија македонскиот и српскиот претседател Ѓорѓе Иванов и Борис Тадиќ. Во изјавата за јавноста и двајцата претседатели се согласија дека потврда за добрите билатерални односи секако се и остварените три средби за неполн месец. Србија и Македонија, и покрај тоа што не се согласуваат околу прашањето за Косово, сепак основа за заедничка соработка има, а тоа се местата, како што нагласи претседателот Тадиќ, кои се поврзани со заедничката европска агенда. Србија и Македонија. Србија и сака најдобро на Република Македонија, исто така и српскиот народ, а со тоа се потврдува и интегритетот на Република Македонија, самостојноста, како и културниот идентитет. Шефот на македонската држава Ѓорѓе Иванов се согласи дека граѓаните не само од Република Македонија, туку и од целиот регион треба да ги почувствуваат благодетите од остварувањето на европската агенда. Отворивме теми кои се заеднички за нашиот простор, особено иднината на овој регион и како овие сигнали сега што доаѓаат, особено визната либерализација, а и најавениот датум за преговори на Македонија за полноправно членство во Европската Унија, се прашања кои очекуваат граѓаните на нашите држави да покажеме посветеност, да ја фокусираме сета енергија на тоа и граѓаните да ги почувствуваат придобивките од тоа што се менува на регионот. Инаку, на 16-тиот самит на земјите од Централна Европа што се одржува во Нови Сад, учествуваат 14 претседатели, а главна тема на расправа ќе биде во знакот на актуелните предизвици, три Е: економија, енергетика и Европската Унија.